И годинава на Василица се одржа традиционалниот Василичарски карневал во Цапари. Пред присутните гости, меѓу кои беше и градоначалничката на Битола Наташа Петровска, жителите се представија со маски од секојдневието, политиката, црквата, маски инспирирани од научно-фантастичните филмови. Овај маскембал е дел од вековната традиција на маскирање на луѓето со цел истерување на лошите духови. Цапарските василичари точно напладне се собраа на Средцело, а продолжија по цепарските домови со вообичајниот ритуал на изгонување на лошите духови од домаќинствата, каде од секој домаќин добиваа по некој денар. Впрочем, таква била традицијата. Порано карневалот започнувал на 13. јануари вечерта, кога доаѓала музиката и сите се собирале во селската кооперација до доцна во ноќта, а рано утрото во 8 часот по собирањето во домот се шетало по сите мала. Попладне повртењето на мазникот со паре се организирала игранка. Овај ден во минатото, како што велат жителите, бил најсвечен ден за Цапарци. Жителите на селото велат дека нема податок кога почнал карневалот, но знаат дека во средината на минатиот век имало обид за забрана од тогашните власти. Има верување дека цапарскиот карневал е постар од вевчанскиот.